Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Вилгошти ке аплицира за влез во Гинис. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот ке го представи Охрид на саем во Белград. После 4 години од пукањето ке се санира браната во Слатино. Голем интерес кај охридските земјоделци за зачленување во задругата Охридска черешна. Ке се улесни постапката за добивање согласност при јавните набавки. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Велгошти ке аплицира за влез во Гинис. Ке се санира браната на Слатинско езеро. Ватикан замрзна повеќе од 2 милиони евра со сомнително потекло. Ова се само дело на станите кои ги обработувавме. Поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Велгошти ке аплицира за влез во Гинис. После фудбалскиот надпревар со најмногу постигнати погодоци, преку кој селото за прв пат беше запишано во Гинисовата книга на рекорди. Покрената иницијатива од страна на професорот Лјупчо Кевериски, селото овој пат да влезе во книгата како место со најмногу доктори на науки по глава на жител, бидејќи во Велгошти има 25 доктори на науки на околу 2000 жители, што според Кевериски, кој самиот е доктор на науки, представува феномен во светски рамки. Ке влезат ли Велгошти и Велгоштани повторно во Гинисовата книга на рекорди? На иницијатива на професорот Лјупчо Кевериски, веќе е покренат обид Велгошти да аплицира за влез во Гинис како место со најмногу доктори на науки по глава на жител. Обидот да влеземе во Гинисовата книга на рекорди со високиот број на доктори на науки од различни области е секако на повидок. Ние работиме на тоа да направиме, и тој е на нова категорија на која што како на толку мал број, околу 2500 жители, да има 25 доктори на науки и 10 магистри, кои што самото зборува за себе, по себе, за еден феномен кој што е атипичен во светски рамки и представува можеби 1 или 1,5% од светски рамки. Во таа насока веќе се направени две магистерски студии, едната во Охрид, другата во Битола, преку кое дојдено до одредени истражувачки резултати во однос на тоа кои се причините и факторите за тоа зошто на толку мало место има толку голем број доктори на науки. Па можам некои прелиминарни резултати да истакнам, тоа е секако дека пред се семејството, односно структурата или семејната динамика има исклучително значено, но после тоа секако она примарно образование, на пример основното образование и понатака другите сегменти кои што се значени за развој на високите таленти имаат исклучително значење. Во секој случај она што е сигурно е утврдено дека постои една динамична интеракција меѓу поголем број на фактори како што се семејството, училиштето, по широката средина, и тука се истражувани и за прв пат некои персонални карактеристики на личностите, како што е мотивацијата, нивото на аспирација, степенот на постигнување, степенот на актуализација. Професорот Кевериски се надева дека обидот ќе биде успешен и Велгошти повторпат ќе влезе во Гинисовата книга на рекорди, со што дополнително ќе се влијае на афирмацијата на селото, познато по природната околина, манастирот Света Петка, во кој е формирана првата востаничка чета во Охридско, писателот Живко Чинго, но и преку фудбалот, кога селото за прв пат се најде во Гинисовата книга на рекорди. Станува збор за дуелот помеѓу Илинден 903 и Младост, која биле постигнати 135 погодоци, најмногу на еден фудбалски надпревар. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот од 24. до 26. февруари ќе учествува на саемот за туризам во Белград.
Охрид како туристичка дестинација, која е една од најпосетуваните токму од туристите од Србија, ќе биде представен на овој меѓународен саем. Ќе бидат присутни туристички работници и хотелиери кои ќе ги презентираат туристичките потенцијали на градот Охрид. На саемот ќе се презентираат и останатите туристички места во Македонија, традиционалната храна, вино. Деновиве заврши представувањето на Македонија на туристичкиот саем во Бугарија. Конечно, после 4 години од покањето на насипот, пролетва ќе се санира браната на Слатинско езеро, откако се обезбедени средства за тој проект. Покрај тоа ќе се уредува и просторот околу езерото, а предвидена е изградба на хотели со што ќе се развива и туризмот. Пролетва ќе започне санацијата на браната на Слатинско езеро. 4 години после пукањето на насипот, конечно се обезбедени средства за санација на браната и враќање на животот на Слатинското езеро. Целиот проект, како што информираше градоначалникот на Општина Дебрца Игор Трајковски, ќе чини 1 милион евра. Во моментов е во завршна фаза проектот за санација на браната и ќе се финансират и реализират преку UNDP. Значи, информациите се дека пролетва ќе почне со санација на браната. Значи, обезбедени се средства, проектот да се заврши и оди со оние постапки за избор на изведувачи. Освен санација на браната, локалната самоуправа предвидува уредување и на просторот кој може да понуди многу за развој на туризмот во општината. Конкретно за Слатино и просторот околу самото езеро, е предвидено маркица за изградба на хотел, кој што паралелно, фактички, доколку се најде некој инвеститор, да се изгради хотел. Ние како локална самоуправа на државно земјиште ќе понудиме маркица за хотел. Браната на Слатинско езеро попушти на 23 февруари 2013 година, а за да не дојде до поплавување на местото, надлежните го испразнија целото езеро. Денес, место вода, коритото на езерото е целосно обраснато со трска и со ништо не подсетува дека пред 4 години на тоа место имало езеро богато со риба. Голем интерес кај охридските земјоделци за зачленување во земјоделската задруга Охридска черешна. Земјоделецот Ванчо Стојановски, кој е дел од задругата, вели дека ваквиот интерес го гледа во тоа што земјоделците стануваат се повеќе свесни дека само така здружени во задруги ќе постигнат подобра цена и посигурен пласман на црешата. Расте интересот на земјоделците за здружување во земјоделски задруги. Земјоделецот Ванчо Стојановски, кој е дел од првата земјоделска задруга во Охрид, Охридска черешна, вели дека охридските земјоделци го увидоа бенефитот од здружување во задруги и поради тоа во последната година има се поголем број на барања за зачленување. Минатата година, значи, се регистрира, почна да функционира земјоделската задруга Охридска черешна и веќе од ова наредна година, па и веднаш по незиното регистрирање, имавме доста, значи, така интерес, али верувајте, во последно време само се зголемува интересот, бидејќи нашите земјоделци се свесни, значи, ако не се организираме, ако он напред не обезбеден пласман, нема шанса, значи, да се проширува, да се прошируваат насадите на среша во Охридскиот регион. Освен од Охридскиот регион, во задругата членуваат и земјоделци од соседна Струга и Дебрца, а со тоа задругата добива и на поголема тежина, додава Стојановски, кој се надева дека ќе добијат поддршка и од локалните самоуправи на трите општини. Ние преку југозападниот плански регион влеговме во одредени, значи, структури преку локална, преку ЛЕР, преку локалните самоуправи на Охридска општина, Дебрца и Струга. Сватија дека навистина и то како лежи голем потенцијал економски во срешата и успехот зависи од нас самите. Стојановски ги повикува и младите земјоделци кои се уште има некоја скепса да се охрабрат и да се зачленат во задругата, бидејќи само така здружени ќе постигнат подобра цена и посигурен пласман на срешата, за која уште одсега веќе има најави за откуп од рускиот пазар. Надлежен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција до Основниот суд Скопје 1 Скопје поднел предлог за изрекување мерки за обезбедување на присуство на 5 осумничени за трговија со дрога. Како што информира Основното јавно обвинителство, предлогот бил поднесен поради постоење законски основи, како и поради избегнување на попречување на водењето на кривичната постапка.
Надлежен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција издал наредба за спроведување истражна постапка против 5 лица за сторени кривични дела, неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, поради основано сомневање дека како организирана група неовластено држеле и продавале наркотична дрога кокаин, пронајдена кај делони в приличните претреси и претресите во нивни домови, се наведува во соопштението од обвинителството. Оттаму посочуваат дека кај двајца од осомничените е пронајден и различен вид на муниција што неовластено ја држеле, поради што против нив се води постапка и засторено кривично дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи од член 396 од Кривичниот законник. По преземени истражни действија во текот на изминатите месеци, за сите осомничени се обезбедени материјални и други докази врз основа на кои се темели основаното сомневање за сторените кривични дела, се вели во соопштението од ОЈО. Со цел да се намалат проблемите за кои Советот за јавни набавки се среќава секојдневно, Советот предложи измени на Законот за јавни набавки. Со измените, како што истакна заменик председателот на Советот доктор Златко Алексов, се предлага да се улесни постапката за добивање согласност. Ке се олесни постапката за добивање согласност при јавните набавки. Ова една од измените на Законот за јавни набавки, кој Советот за јавни набавки ги предложил уште во октомври со цел да се намалат проблемите со кои Советот се среќава секојдневно. Со измените, како што истакна заменик председателот на Советот доктор Златко Алексов, се предлага да се намалат трошоците, односно да се намали време траењето на добивање согласност. Не во смисла на оние рокови да се скратат роковите, туку да може да се дава условна согласност и при првото поднесено барање, кога станува збор за маргинални грешки, грешки кои не се од големо значење, а кои, доколку ги превидиме или дадеме согласност и да сакаат и да ги видат во иднина, договорните органи нема да смеа да ги коригира. Со тоа, според Алексов, се дава можност да се решава постапката побрзо и побрзо да се носат одлуки од страна на Советот. Да се намалат проблемите со дисконтинуитетот кај снабдувањето нели на договорните органи, например, со лекови, Советот да не биде барем пречка, ако не е планирањето. Да се намалат трошоците, бидејќи стручните лица добиваат надомест за дадените стручни мислења, значи да се намалат трошоците да не оди, односно при добивање на согласност до три пати до најмалку три стручни лица, туку само првите три стручни лица со конкретни насоки да го завршат случајот. Во таа насока Алексов смета дека со измените во законот ќе се допринесе за подобро функционирање, подобра ефикасност на Советот, подобро функционирање на договорните органи, забрзување на постапката пред Советот, како и побрзо доаѓање до корисни и добри насоки за понатамошно постапување. Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно неделно попладне со програмата на О2.